Преку кампањата на невладините организации и Центар за едукација и развој, Совет за превентива против малолетничка деликвенција и Мрежа на млади фармери, осмелете се да дајте го потребното знаење, ќе им се помага на младите луѓе од руралните средини полесно да дојдат до вработување. Кампањата е во рамките на проектот Алтио, едногодишна обука за застапување и лобирање, составена од 6 курсеви од по 3 дена. Организациите кои се дел од проектот денес преку пресконференција информираа за почетокот на оваа кампања. Целта на овој проект е, на оваа конференција е представување на кампањата, нашата кампања што ја организираме заедно ние како Центар за едукација и развој од ТРЦ, заедно со невладините организации Совет за превентива против малолетничка деликвенција и Мрежата на млади фармери. Организираме една кампања за вработување на младите луѓе во руралните средини. Кампањата е под наслов «Осмелете се, дајте ни го потребното знаење». Ние бараме од обштините, од министерствата, од релевантните институции да овозможат, да обезбедат едно тело во обштината, каде што ќе можат младите да дојдат, да се информираат за проектите што ги нуди државата. Има многу проекти државата што ги нуди, меѓутоа младите недоволно допираат до младите. Младите не се доволно информирани и им треба некаква поддршка кај што може да се обратат. Во рамките на овој проект биле организирани и трибини во руралните средини во општините ТРЦ, Скопје и Кавадарци, при што младите покажали интерес за оваа кампања, која ќе им помогне полесно да се вработат. Младите покажаа заинтересираност за оваа кампања, бидејќи знаат дека немаат кај да се обратат, и најдоа како прибежиште тука, и мислам дека успешно ќе ни пройде кампањата. Проектот е финансиран од Европската Унија, имплементиран од Центарот за неформално образование Триаголник, заедно со партнерските организации Форум МНЕ од Црна Гора, Прони Брчко од Босна и Херцеговина и Ерикс од Луксембург, со цел да се зајакнат граѓанските организации кои работат со млади за нивно ефективно влијание врз процесите на донесување на одлуки на национално и регионално ниво, како и да креираат меѓусекторски политики кои ќе овозможат полесен пристап до пазарот на трудот за млади луѓе од ранлива категорија.